Пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ Бране Петрушевски обвини дека во Кумановскиот здравствен дом имало партиско вработување. Според него, четири искусни медицински сестри биле избркани од работа само затоа што се Македонки. Имено во здравствениот дом во Куманово се распишал оглас за вработување на 10 медицински сестри на неопределено. Локалните СДС и ДУИ се договориле шест вработувања да бидат нови од ДУИ, а четири од СДС, кои веќе 4 години работеле таму по договор. Директорот поставен од ДУИ си ги вработува сите 10 од ДУИ, според мои извори, со поделени 10 веќе решени тестови на тестирање, затоа што сметал дека сите 10 вработени треба да се Албанки, вели во објавата на Фејсбук пратеникот Петрушевски, кој ги повика надлежните институции да го испитаат овој случај, да се поништи огласот и да се вработат стручни, квалитетни и искусни медицински сестри во здравствениот дом Куманово. По овој настан, како што вели во објавата претседателот на Општинската организација на СДСМ Александар Тушевски, доблесно си дал оставка, а според Петрушевски, Мартин Костовски, пратеникот од СДСМ, се крие и никаде го нема. Директорот на здравствениот дом во Куманово, Фарук Алили, вели дека информациите не се точни. Според него, вработувањата оделе преку Министерството за здравство и тој немал никакво влијание врз знаењето и оценките на медицинските сестри. Посочува дека како функционер се залага за вработување на стручни, но не партиски кадри. Кажа дека побарале вработување на 26 лица, но биле одобрени само 10 и потенцираше дека тестовите ги подготвува Министерството за здравство, а ги контролира тричлена стручна комисија, чиј претседател е Македонец. Нагласува дека дури и вработените не се членови на неговата партија. Тој ги повика медиумите и инспекциите да го истражат случајот и кажа дека и сега аплицирале за вработување, бидејќи има недостиг на кадар за нови 16 вработувања.